Фагус од Пехчево, сопственост на штипската компанија Пекум Инженеринг, е најуспешниот и најголемиот комбинат за производство на мебел во државата. Фагус за една година направил рекордни 6,9 милиони евра приход и 485.000 евра профит. Фагус, резултатот на доброто работење го гради речиси 20 години, за сега во конкуренција на стотина фирми со истата дејност во државата, покажа дека е најдобар во сите аспекти. Освен Фагус на Пекум Инженеринг, источниот регион најуспешен во државата во овој бизнис го прават уште две компании. Првата е Мебел Ви од Виница, која е сопственост на Бранко Тасев, која зад себе досега изоди повеќе од 20 години пат на успешен развој. Така, во периодот од само 365 дена и оваа фирма измерила голем приход, односно 4,7 милиони евра. Профитот е исто така завиден и е 351.000 евра, што е околу 8% профитна маржа. Веднаш до неа е уште една виничка компанија со префикс Мебел, односно Мебел Трейд. Таа за 12 месеци остварила 3 милиони евра, но добивката е повеќе од скромна и изнесува само 17.000 евра. Сопственици на Мебел Трейд се виничката компанија Бординг, скопската фирма Југоекспорт и физичкото лице Ѓоко Атанасов. Овие три фирми заедно имаат речиси 16 милиони евра приход и добивка од околу 850.000 евра, а вработуваат над 500 лица. Овие податоци веројатно ќе изненадат многумина, но токму тие нив ги прави најуспешни, а источниот регион најголем производител на мебел во државата. Освен споменатите фирми од источниот регион, добри резултати во оваа дејност има и Алмак со 6 милиони приход и добивка од 92.000 евра, како и Мебел Дизајн од селото Седларце со 1,5 милиони приход и 113.000 евра профит.